Ќе ја викнам другарката сега тоа. По која? Што мрте? Зашто префаѓате? И што сега? Зошто да преди? Ама јас ти говорим што да правам. Сметат на час. Цело време се смеат. Цело време ми сметаат на час. Што сакате од ова повеќе? Што сакате? Јас ти ово сега ми мала. Те молам. Најискрено те молам. Излезете се, помогнете нас. Ја, ја напишала, тоа е проблем. Излезете гласата, бе, молам. Нема потреба. Зашто нема потреба? Нема потреба. Излезете нас. Просто ќе излезете гласа. Нема потреба. Е, па, че нема потреба, ќе седам. Излези рука надвор. Професорки, објаснете ми што правам. Што правите, ти кажам. Што правам? Излезете надвор. Цело време се смеете, цело време ме нервирате. Излезете сите голите надвор. Излегувајте надвор. Сметате на час. Излезете надвор сите четворица. Двајца предизвикувачи и двајца што ве поддржуваат со се цело време. Излезете надвор. Ајде. Излезете надвор. Што чекате сега? Што чекате? Ништо не направивме, ама се смеевме и смешно е. Ајде, излезете надвор. Ништо не направи. Ја ве слушам, професор, да хватам според сите, и ќе се смеам. Прв ми е, дали ја? Да попрв е. Добро. Проверите да кажете. Ова се смеете, кино смеење и исто така и ми се смее. Овие двајцата нешто приредуваат. Девојчињата им викаат: Доста престанете веќе, доста престанете. Јас ги гледам, не сакам да ги опоменувам за време. Меѓутоа, кога реков сите четворица надвор, веќе престануваат. Веќе тука потполно не слушаат. На екваторот да објаснувам што се случува, зборуваме за клима. И му било многу смешно. И му било многу смешно. Добро, затоа реков да не се смеат сите, да не им сметате на сите, сите четворица дома. Немаше ни да ве запишам, немаше ниту да ви викам. Меѓутоа, они упорно седат и викнете, ако не Видете, видете, знаеш, сега сум им рекла да не одат од часот и дека да не ги губат барем часовите. Кај кога издржат еден неоправдани плюс, да ја изгубат лекцијата, за тоа. Тоа е сметат на другите. Во ред, во ред. Во тоа се разбравме. Ајде.